Демократскиот сојуз и јас како претседател ја отворивме политичката борба против недопирливите од ДУИ. Имаме сведоци бевме тоа што го направија СДСМ и ДУИ, процес на дуизација, криминализација и водење на антимакедонска натрешна политика, која што политика ги поткопа темелите на македонската држава. Затоа силно сме определени, заедно со ВМРО-ДПМНЕ и другите политички партии, демократската интеграција дефинитивно да замине во опозиција, партија која што Партија која што сега, после тие битните процеси на дуизација и криминализација, се заканува, доколку не биде дел од власта, дека ќе има дестабилизација. Оние што извикуваа во сред Скопје УЧК, мислам дека голем дел на нив местото им е во Хаг, а не и натаму да ја разглавуваат нашата држава.